Семејството Ефтимови од подбеласичкото село Мокриево утрово остана без кров над главата. Рано утрово, неколку минути после 3 часот, Мите и неговата 75-годишна мајка ги разбудија пламените јазици кои ја зафатиле едната соба. Сакале да спасат барем дел од покуќнината, но кога сватиле дека огнот е сѐ посилен и се шири со молскавична брзина, решиле да остават сѐ и побегнат од пламените јазици и останат живи. Денес, неколку часа по несреќата, во дворот на опожарената семејна куќа, покрај најблиските, Мите и неговата стара мајка немо набљудуваа она што остана од силниот пожар. Сагите, пепелта, како и опожарените греди во семејната куќа на семејството Ефтимови останаа да сведочат дека до утрово во 3 часот овдека имало живот, но од сега натаму семејството не знае каде ќе преноќува. Неутешни се Ефтимови, велат дека сѐ што граделе цел живот го снемало во еден миг. Покрај семејната куќа изгорела и заштедата. Не знаат како дошло до опожарувањето на куќата, а СВР Струмица веќе ги утврдува причините за настанувањето. Единствено нешто што останало е една вреќа кикиритки, за која велат дека ќе е семе за идната сеидба, а истовремено и опстанок.